Законот за вонпарнична постапка предвидува во членот 213 дека постапката за делба на заеднички предмети или имот ја спроведува судот или надлежниот нотар и обично тоа оди по барање на странките. Значи, доколку нема спор за начинот и условите на делба на определен заеднички имот, кој е во сопственост на двајца или повеќе личности, делбата се врши кај нотар во форма на нотарски акт. Законот за нотаријат исто така предвидува дека нотарските исправи за правните работи врз основа на кои што се врши преносот на правото на сопственост, меѓу кои и физичката делба за недвижност, да биде во ингеренции на надлежните нотари согласно, нели, каде се наоѓа имотот, односно самите баратели на постапката за физичка делба на имотот. Значи, јас не гледам спорна ситуација зошто не би можеле да се извршат овие физички делби кај нотарите, бидејќи законот го предвидува тоа, а елаборатите, односно стручните наводи и мислења, познати како вештачења, се нужен елемент во постапката за физичка делба, поради тоа што со нив се утврдува самата фактичка состојба за имотот, односно се утврдуваат конкретните мери и граници на недвижноста врз основа на кои истиот треба да биде поделен.